Ке има ли ново одложување на ратите на кредитите? Народна банка размислува повторно да ги одложи ратите за кредитите за граѓаните. Конечната одлука се очекува да ја донесе Народната банка следната недела, откако деновиве ќе се консултираат и деловните банки. На 1 октомври истекува мораториумот за 6-месечно одложување на плаќањето на ратите од кредитите на граѓаните и доколку не се продолжи оваа мерка, граѓаните ќе мора да почнат повторно да ги плаќаат. Граѓаните со поделено мислење околу тоа дали треба да има ново одложување на ратите на кредитите. Наредната недела треба да се одлучи дали ќе има продолжување за, мислам, одложување на заплаќање на ратите на кредитите. Што мислите вие по тоа прашање поради пандемијата, дали треба да се одложи уште? Исклучително е важно да им се помогне на луѓето кои во моментот се соочуваат со финансиски проблеми. Многумина од луѓето кои ги имаат тие проблеми се задолжени со кредити и извршителите им чукаат на врата. Апсолутно сум за носење на една таква одлука во која би им било продолжено времето за исплаќање на кредитите и не само за кредитите. Сметам дека државата треба да дополнително да направи проекти со кои ќе се помогнат социјално загрозените лица. Шо знам, треба. Мислите дека треба, така? Треба. Па, мислам дека треба да се преги, пошто нашата држава е во голема криза сега моментално се наоѓа и така. Што мислите ви? Нема да се одложи. И нема да смена ништо што ќе ви направам изјава, да ви кажам реално. Треба. Јас мислим оти треба. Треба да се одложи. Нема средства да плаќат. Други месец поварно е, по-касно. Мислам дека не треба да биде. Зошто мислите? Па така, моја мислам дека не треба да биде одложен. Мислите дека треба редовно да се плаќаат? Да. Се прават анализи во кои се земаат предвид состојбите со пандемијата од COVID-19 и како таа економски ги погоди граѓаните и компаниите. И во Народна банка размислуваат за продолжување на оваа мерка. Во тек се анализи врз основа на кои наскоро ќе се заземе став по однос на ова прашање, водејќи сметка и за потребите на граѓаните и за стабилноста на банкарскиот систем, велат од Народна банка на Македонија. И од банкарската асоциација велат дека се подготвени да излезат во пресрет на граѓаните доколку е потребно, иако засега нема одлука за ново пролонгирање. Нови економски мерки и продолжување на субвенциите за плати бараат игротеките, рестораните за свадби и ноќните клубови, кои државата ги стави под клуч веќе 6 месеци. Се бара и одложување на плаќање на сметките за комунални услуги, наемнини и даноци.